Почитувани, добар ви ден и добре дојдовте во новиот циклус на емисии на EU Farmer, овој пат на Македонската телевизија. Вие кои што претходно го следевте серијалот на EU Farmer, веројатно се сеќавате дека во голем број од емисиите зборувавме за потребата од здружување на земјоделците и формирање на земјоделски задруги. Но која е дефиницијата за задруга во Република Македонија? Задруга значи здружување на физички и правни лица за заштита и унапредување на нивните претходно утврдени економски интереси, и тоа во сите дејности, освен во осигурувањето, во банкарството и во одредени дејности каде што со закон е забрането формирање задруга. Првиот чекор за формирање задруга е доколку индивидуалниот производител го најде својот индивидуален интерес. Ние дојдовме во Струмичкиот регион да посетиме неколку земјоделски задруги, а ги има повеќе. Земјоделската задруга ВГ Фреш од Куклиш е формирана пред 5 години. Господине Памуков, какво е вашето 5-годишно искуство во работење? Патот е многу трвлив, само треба првиот кој го оди да го осетат болката. А од после оние младите задруги кои по нас, еве сега има 19 нови формирани задруги, оние веќе нешто полесно. Значи секогаш и дневно, неделно или по 2-3 пати ми се воват колегите како е, шо е. Значи сето тие моје дадено искуство го пренасочува на моите колеги каде ено се формира. И покрај тоа што спомнавте дека е трнлив патот, барем за оние што први почна со оваа работа, меѓутоа сметате ли дека има перспектива за здружувањето за задругите конкретно? Значи, единствена цел во земјоделието или на земјоделието е тоа. Значи, ако е единка, значи ќе пропадне. Со 3 или 5 или 10 декара едноставно не си конкурентен на пазарот. Кога ќе се групираш како една цел, единка цел, значи тога си веќе мокен. Мокен си како една европска компанија која веќе 2000-3000 тона веќе на пазаро понудува. Ние малите, ако не се групираме и ако не го фатаме патот на задругарството сега, да можеме да ги следаме некои предизвици кои Европа не насочува, ни бара се. Значи, ако можеме да го следаме, од после кога ќе влезме во Европа, ќе ни биде малку касно да се преориентираме во некој здружен труд, каде што, ќе умреме, рече каже малибе. Так. А овде, како земјоделски садруг, ми сме откриваме предизвици. Ова моментално што го правите е хоризонтална интеграција или хоризонтално здружување. Дали може би размислувате веќе за здружување на задругите или пак веќе здружување и по вертикал? Па единствена цел на задругарство по региона е тоа. Ако одаме во вертикала, значи да се здружиме и во вертикала, не само во хоризонтал. Значи во вертикала ќе дојде до ситуација до преработка на своите производи. Значи ако во Струмичкиот регион моментално има 4 задруги, каде што од 4-те задруги веќе со 3 разговараме, една има нова во Куклиш. Агрокуклиш се вика и во Банско има уште една. Разговараме да направиме заеднички нешто, капацитет, значи доработка на производите, значи сите заеднички да направиме нешто каде што доработка на своите производи ќе ја направи таа вертикалното одржување. И на пазарот ќе биде по препознаен. И по конкурентни се развива. Па најнормално. Користите ли некакви бенефиции од државата или од ИПАРТ програмите? Значи, ИПАРТ се уште не сме конкурирали, ама ВГ Фреш како задруга два пати аплицира во рулната програма за механизација, каде што првиот пат беше 50%. Еве, со новиот закон од 2013 година во февруар месец, 14 февруар мислам излезе во Службен вестник, 2013 ние аплицираме за механизација каде имаше оглас.
Значи ние 3,5 милиона денара конкурираме за механизация, каза, ще добиваме 5 трактора, 4 тракторски приколици, 4 фрези, значи пръскачки, 4, значи все тия допълнителна механизация на земеделието, която ще му е потребна и по-лесно, му се улесната работа. Значи ние добивме вече 2 апликации от рулинг програма. Е, и първо е малце. Не е проблем. Не е проблем. По-комплицирана процедура. Всичко е по-комплицирана процедура, когато да кажеш, що все още трябва за да правиме капацитет, да градаме някой, да се сдружиме по вертикал, да направим капацитет, ни трябва земище. Веге Фрешка Козадруга, веке 2 години бара от Министерството за земеделие земище и лоцирано и все още не сме го добили. За жал. За жал, до сега, ако ни беше дадено земището, може би ние кимахме капацитет от 1000 квадрат. Е, сега веге Фреш е овде, нали, под Кирия овде, плайки ме годишно доста пари, кой си изцърпва от земеделица. А да си имаме свое, то може би и по-лесно. Значи, знаеш на своето си. Е, па се надевам, дека, ако го добием земището, 2015 година, кьодаме и на Ипърдо, каза, що вертикалното сдружуване ке биде по-добро. Овие трактори, що ги спомнахте, 5 на брой. Коя им е реалната цена, а практично за колко пари вие ги добивте от държава? Значи, един трактор е 7750, каза, що толкова купите ние. Со повъртък 90%, ще се знае. Значи 90% повъртък на инвестиция, да. Да. От държавата. Това е голямо леснование за другите. Па мислимо ти доста голямо. Е, сега, значи, трябва и да се изкористат тия ресурси, които държавата ги нуди. Значи, ако ние не аплицираме джабе, държавата ги нуди. Джабе. Значи, за новите задруги или последнички задруги, трябва да ги изкористат тия ресурси. 90% повъртък не са малки средства. Значи, ни най-малко не са малки средства. Само трябва да знаме правилно къде да аплицираме, кога да аплицираме и в кола насока, кой на нас кине. Ки ни е потребно. Значи трябва и по-голема едукация, вероятно. Па, лубите, кои ги водят задруги, трябва на едукация. Трябва на едукация да ги пратят всеки тия ситуации. Дори до душа, мислим, за наша среки, аз по моето изкуство, и самото министерство, кога има гласо, не се е вова, значи там, лубите, кои се е в сектора на задругарство, не се е вова, вика има сега оглас, кога ги аплицирате, пред да ги пуща документа, дойдете да ги проверяме дали имате допълнително някои неосъгласуване, да ги осъгласаме, за да можете да поминете. Ни помагат от тази страна лувите, които са в той тим. Значи, всеко е задруга, който ги аплицирайки, трябва да мислим от ки доби. Посаквам квалитетен род и успешен пласман по добра цена. Благодарам се, радеваме дека квалитето ке го надмина своето очекуване и нали, кога има квалитет, лесна и пласмата. Благодаря. Малиновски, вие сте ново формирана задруга во Куклиш. Која беше идејата да формирате задруга? Користевте ли некакви искуства од Веге Фреш, која веќе 5 години постои тука? Да, Веге Фреш, како задруга која работи веќе 5 години тука во село Куклиш, имаше голем удел во добивање на идеја и на мотивација за формирање нова задруга. Каде што се собравме ние 14 луѓе, се едуциравме со помош и на Драги Памуков, која води Веги Фреш. Решиме и ние да се сдружиме и да формираме ново задруга во село Куклиш. Која беше основната цел? Што беше таа водилка да практично да се сдружите? Целта за формирање на новата задруга беше како прво набавка на поевни репроматериали кои што ќе се нудат на нашите кооперанти. Организирано производство, каде што ќе имаме предност за нудење на нашето производство на странски пазари на Балкан и пошироко и отварање на земјоделска аптека, каде што работиме на агроном, кој што е достапен на нашите агрономи во секое време. Имате ли механизација? Вашите кооперанти сите се со механизација, значи една и од целите беше тоа како што видовме Веге Фреш веќе добија обновување на механизација со државни кои државата ги нуди. Па и тоа беше како една поголема цел за формирање за другото, значи да дојдеме до обновување на нашата механизација, која што ќе ни улесни работата на нашите земјоделци. Економското здружување на земјоделските производители ги има следните цели.
зголемена количина на производи за откуп, зајакнување на својата преговарачка позиција со откупувачите, трговците и другите учесници во вредностниот синџир. Организирање на заеднички систем на пакување и преработка или полупреработка на своите производи. Пронаоѓање на нови и алтернативни пазари за своите производи. Организирање на заеднички набавки на репроматеријали и постигнување на пониска цена за репроматеријалите при набавувањето на големо. Зголемување на своето производство во обем и квалитет со зголемен принос и повисок квалитет на своите производи. Намалување на ризикот поврзан со цената, застапувајќи повисока цена за поквалитетни производи. При нашиот престој во село Куклиш посетивме и еден откупен центар. Господине Мицев, се наоѓаме во вашиот откупен центар во дворот тука во Куклиш. Што во моментов откупувате? Па ние во Куклиш сега сме во екот на откуп на свежа зелка. Пролетната зелка, што ја викаме. Значи, екот почна негде околу 1 април. Таа година ни касне, бидејќи ланската година почна од 24 март, а нема таа година од временските услови, малку не задоснени. Иначе, цената моментално се движи 30 динара. Луѓето, производителите се задоволни тоа, робата оде. Пазарите се Русија, Белорусија, Романија, Полска, Чешка и така натаму наше. Значи, добро е. Јас мислам дека земјоделците се ова година треба да бидат задоволни, тие што имат роба. А има многу, многу производители кои ќе немат количински роба, ќе имат многу малку и затоа се задржава цената, например, во тај обем на повисока цена. Имате ли некој посериозен проблем што ви пречи во работа? Посериозни проблеми сега секаде има и исто и кај нас има. Сериозни проблеми се, знаеш, некој пат недостасува многу работи, тоа е, например, еве, пазарите не одат како што треба, или па пазарите одат, роба има доволно, тука не се наметнават некои диви купувачи, кои диви купувачи повеќе време ние зборуваме да како, на кој начин да ги спречеме. Исто ланската година го имавме тоа како укажување на инспекциите служби. Тука биеме заеднички и заменик министерот за земјоделие. Сакавме да го решиме и тој проблем, бидејќи горчлив проблем е овој што дојде од куќа на куќа, ги зима подобрите производи, дава динар два повеќе, а на магазинот ја носат полошата роба и имаме голема мака, например, со страните купувачи. Додека ако остане целата роба тука и ако биде сето тоа регулирано, јас мислам дека овој проблем ќе се надмине и нема да го имаме. Иако беше тоа кажувано, во почетко имаше некои скртување да не доаѓа, ама пак се заборави на тоа. Имате доволно простор за откупување на поголеми количини? Не, просторот ни е многу мал. Во денешни услови за да фатеш еден маркет, например, во европски деби или Русија или Белорусија, без разлика дека повеќе робата сега оди на овие маркети. Значи на нас најмалку, на секој мој колега му треба 3 до 4000 квадратни метри простор. Зашто тоа? Значи треба за калибрирање, пакување, разладување. И гледај, работеме например со шлепери. Значи треба голем простор за да може да има условито и комотно, например, да се појаваш на европските пазари и да бидеш конкурентен. Рековте дека сте председател на Сдружение на откупувачи на Македонија. Колку членови има Сдружението? Ние во почетокот, еве, Сдружението е регистрирано веќе втора-трета година. Во почетокот бееме 37, по некој своја желба, некој се откажа, сега останав мега 28-30 луѓе. Па јас мислам дека сега со една подобра едукација, например, укажување, пак почнаа да се собират. Еве сега дадовме, напишевме документи до Министерство, Министерство за земјоделие, Министерство за економија, до владата. Побаравме исто ние субвенции на извезената роба, односно на амбалажата. Тие документи сега се дадени веќе кај таквото. Еве вчера да, добив од Министерство за земјоделие и он ни укажа, вика, значи тие работи треба да си ги истрчка Министерството за економија. И чекаме во секој момент да не повика Министерството за економија и да седнеме заеднички да го решиме овој проблем. Практично вие сте репрезентот надвор на светските пазари. Да. Пред многу спомнавте
калибратори, ладилници и така натаму. Меѓутоа ме интересира дали сте аплицирале за ИПАРТ програмата, бидејќи постојат можности преку ИПАРТ програмите да се земат такви работи. Јас, за да аплицираш, например, за ИПАРТ програмата, треба да ги имаш прво густовито кај себе. Ева, во мојот откупен пункт. Ако немаш голема површина од 3 до 4000 квадрата, джабот ќе аплицира. За да аплицираш, например, треба да донеш калибратор. Кај ќе го ставам јас калибратор? Треба да направам ладилник. Каде го ставам ладилник? Едино имам, например, простор. Ева, тука е, тука пред вас е, например, амбалажата, што не треба да биде така. Ева, картонската амбалажа не трпа, сте ја вслагувам на затворен простор, да биде, пошто од временски неприлики ќе биде покиснато тоа. И затоа, значи, државата треба да зема малку обзир на сите откупни пунктове, да прошете Министерството по земеделие или подрашното министерство, да ги прошете тие сите откупни пунктове и да виде под кои услови работат и ако немате услови, треба да ни обезбеде услови, за да може да биде по-добро работење. Тогаш ќе бидеме конкурентни на европскиот пазар. А еве каква е дефиницијата за задруга во Европската Унија? Тоа е независна организација на доброволно здружени луѓе за заштита на нивните економски, социјални и културни потреби и цели. Пример од Словенија. Главни проблеми, озирема главна тежава и па туди потем Главниот интерес на нас земјоделците беше тоа што увидовме дека само здружени заедно можеме да направиме нешто. Кога ние веќе не можевме да се договориме за наша собствена цена со продавниците, тогаш почнаа да се создаваат проблеми. А откако се здруживме, можевме полесно да настапиме пред продавниците. Од нашето здружување добивме и други предности. Кога направивме една заедничка статистика, колку потреба имаме од репроматеријали, од семе и слично, видовме дека здружени можеме да ги набавиме од продавниците по пониска цена. Значи, добивме предности во две полиња на интерес. Ни се подобрија продажните услови во однос на продавниците, а се подобрија и продажните можности на купувачите кои што ни ги продаваат репроматеријалите. Суштината на сето тоа е земјоделецот да добие што повеќе за својот труд. Јас сум поединец и настапувам индивидуално од дома, а вистина е дека словенечките производители на зеленчук сме здружени во Словенечкото Сдружение за интегрирано производство на зеленчук. Тоа сдружение е основано со намера да ни овозможи стручна подршка, да имаме заеднички предавања, да ги дознаваме новитетите. Ние имаме заедничка промоција. Еве, еден дел од таа промоција е оваа бубамара што е заштитен знак на здружението. И над неа пишува «Произведено во словенечка земја», што значи дека е произведено на интегриран начин, а не на хидропонски начин. За да се знае дека се е растено во земја, затоа е напишан и тој збор «Земја». Тоа луѓето го ценат. Главни карактеристики на задругите во Европската Унија се слободно, отворено и доброволно пристапување. Демократска структура со систем на гласање, еден член, еден глас. Еднаква и фер распределба на профитот, според пропорционално учество во работењето со задругата, автономна и независна поставеност во однос на другите институции. Постоење кое е поврзано со услуги за членовите повеќе отколку самиот поврат на инвестицијата. За значењето на здружувањето на земјоделците и формирање на земјоделски задруги, дојдовме да ја консултираме научната фела на земјоделскиот факултет во Скопје. Оди. Дали сметате дека здружувањето на земјоделците и формирањето на задругите е еден од битните фактори за унапредување на земјоделството и за доаѓање до поквалитетен производ? Значи, единствено нешто кое што може да ги спаси и да им обезбеди обстанок, тоа се
тоа е здружувањето. Овде се работи за здружување од економски интерес. Значи, каде што производителите ќе го здружат производството и со тоа производство ќе излезат заеднички на пазар. Значи, и во стратегијата за развој на земјоделството, и во програмата за развој на земјоделството, потенцирано е значењето на земјоделските задруги и затоа и дополнителни, значи, се изградени дополнителни мерки само да се поттикне процесот на задругарството, значи на здружувањето. Веќе имаме успешни примери кои што може да се погледнат во Република Македонија на задруги кои што успешно функционираат и на задоволни земјоделци. Корисноста е значителна за земјоделците. Значи тоа мора да го сватат и мора да го видат точно преку примери, но и заради тоа тие мерки што ги гради политикава и дополнителни стимулации за задругите. Вие излезе скоро огласот за агенцијата за финансиска подршка, каде што земјоделска механизација набавена преку земјоделски задруги дури 90% се покриваат трошоците, односно им се враќаат на задругарите, на задругата. А тоа е значително. Значи, второ, самата задруга може да изработи така наречена пазарна инфраструктура. Односно, сите оние потреби кои што се за постбербените активности, како што кажахме, каде што ќе се пакува производот, а предходно сигурно дека ќе се селектира, ќе се... Сето оно што е потребно, значи, за еден современ пазар, што го говорим. Па дури војнина може да се случи покрај хоризонталното здружување, веќе да почнат и вертикално да се здружуваат. Сигурно, значи тука веќе имаме елементи на вертикално здружување кога веќе, нели, ќе го донесат производот, значи од она хоризонтално и ќе се направат одредени некои си активности на една вертикална интеграција, односно стигнување до пазарот. Видете, значи денеска европските искуства и светските искуства се познати и сигурно тие треба да се преземат. Примерот со Словенија е многу добар за земјоделските задруги Кајнив, мислам тоа функционира и ако знаете центарот на Љубљана, дел од недвижностите се на задружниот сојуз на Словенија. Така да мислам дека иднината е во задругарството и втор, многу значајно. Само преку земјоделските задруги може да стигне и она што е од науката побрзо до земјоделците, може нови технологии побрзо да се применат. Задругата може да обезбеди стручни лица. Ви благодарам за разговорот и да се надеваме дека повеќе земјоделци ќе го сватат значењето на здружувањето и формирањето на задруга. Многу е значајно. Благодарам на поканата да учествувам во вашата емисија и, значи, апел земјоделците, значи, да не се плашат дека ќе загубат, само ќе добијат со земјоделските задруги. Значи, тоа е од нивни економски интерес. Дојдовме и во Агенцијата за финансиска подршка на земјоделството и руралниот развој, за да видиме на кој начин агенцијата ги помага земјоделските задруги. Одиме. Земјоделските задруги се помагани од страна на две програми кои ги спроведува Агенцијата за финансиска поддршка и од двете програми токму во овој момент објавени се јавни повици за доставување на барања за финансиска поддршка. Прво, до крајот, до 5 мај е отворен јавниот повик од ИПАР за добивање на средства од ИПАР програмата. Во рамките на ИПАР програмата, земјоделските задруги се соодветни да аплицираат во рамките на мерката 302 за инвестиции за формирање на машински прстен, каде што можат да добијат средства за кофинансирање на инвестиции во работи кои би подпомогнале за секојдневното функционирање на самата земјоделска задруга, објекти, како и земјоделска механизација. Другата програма со која се поддржуваат земјоделските задруги е програмата за финансиска поддршка на руралниот развој. Во моментов исто така е отворен јавен повик од оваа програма за аплицирање. Во рамките на програмата за рурален развој средства може да се добијат за формирање на земјоделските задруги, за плати на финансирање на платите на управителите за поголемите земјоделски задруги и дополнително уште едно стручно лице. Платите се исплаќаат плати за цела година на квартално ниво.
Понатаму се финансираат промотивни активности кои Земјоделската задруга би ги организирала за промоција на собствените производи. Исто така кофинансирање на осигурувањето на собственото земјоделско производство на членовите на Земјоделската задруга, како и кофинансирање со 90% на набавка на земјоделска механизација за потребите на Земјоделската задруга. Здружувањето и формирањето задруги треба да биде приоритет не само на земјоделците и фармерите, туку и на државата. Во моментов во Македонија се регистрирани 19 задруги. Ова беше се за денешниот EU Фармер. Следете на и следната недела, околу 11 часот, само на Македонската телевизија.